Родителството комбинува животот, тоа е факт. Кога станав мајка, станав и негователка, и медицинско лице, и забавувач, и учителка, и најдобар другар. Кога стануваш родител по прв пат, знаеш дека не знаеш ништо. Со искуството учиш многу работи и во еден момент помислуваш дека знаеш се. Вториот пат беше се различно, едно ново искуство и научив многу нови работи, бидејќи имав една нова личност покрај мене. Така, например, Вања многу лесно и едноставно се откажа од доење и мислев дека ги имам сите трикови за откажување од доење во ракав. Но со Неда беше сосема различна приказната, она е потемпераментна, кај не затраеше многу подолго тој процес, дури ми требаше консултација со стручни лица. И ден денес се своји посебни за се. Заедничко има тоа дека сакаат да се играат и затоа постојано бараме нови идеи и предлози за игри и активности. Од оваа причина и ми се допадна Бебо и често ја користам. Имам многу идеи за игри и тоа категоризирани според возраста на детето. Откако ќе изиграме една игра, си бираме нова. Има и практични совети за родители, креирани од професионалци. Наместо да гуглате за мислење, симнете си апликацијата Бебо за проверени информации и стручни совети на кои можеме да им веруваме.